Станува збор за моја приватна фирма, која соработува повеќе од 25 години со Студентскиот дом Скопје, Скопје. Од 2012 година, декември месец, повторувам, 2012 година, декември месец, Студентскиот дом Скопје, Скопје има долг во неисплатени фактури према мојата фирма. Значи, ќе напоменам, декември 2012, 2013 година и така натаму се до денес. А денес сме 2017 година. И Студентскиот дом Скопје, Скопје ги нема исплатено средствата кои ми ги должи. Мојот случај заврши и на суд, каде судот пресуди во моја корист и го задолжи Студентскиот дом Скопје, Скопје, најдоцна до 15.3.2016 година да биде исплатена првата рата, а еве денес сме 14.2.2017 година и ниедна рата не е исплатена. Студентскиот дом Скопје, Скопје не ја испочитува судската пресуда. Од тука доаѓа прашањето, зошто законот не се испочитува, односно не се спроведува подеднакво како и за граѓаните. Мојот случај е преседан скоро 5 години. Студентскиот дом Скопје, Скопје одбива да ми го исплати долгот. Со оглед на тоа дека мојата борба со државните институции трае скоро 5 години и е со судска завршница во моја полза, на која Студентскиот дом Скопје, Скопје пак останува нем и без слух. Од ова место тука, местото на Студентскиот дом Скопје, Скопје, јавно ја повикувам финансовата полиција да го провери мојот случај. Денес, после мојата изјава, уредно ќе бидат доставени потребните документи до надлежните државни институции да го истражат и проверат мојот случај.